За него важи она, без влакна на јазикот, а кога ќе го пуштат во етерот, напоменува, немој да ме цензурирате. Како вистински професионалец, кога станува збор за шоу бизнис, ни посака добре дојде и топло кафе, за да не подготви за она што следуваше. Најпрво, новогодишни честитки, а потоа ја резимиравме 2015-та година. Љубов во големи количини, кон различни нешто и добиена од различни луѓе, но тоа некако вешто крием сите овие години, па така ќе биде и ова во ова интервју. Професионално, настрана телевизиските камери. Ангажираност која што не е страдна, туку се работи за сериозни проекти поврзани со Европска комисија, Европска унија, станав промотивно лице на проектот за човекови права на ниво на цела Европа. По кратко резиме, бок и разврза јазик. Кога прашавме кој беше најголемиот гаф изминатата година, тој одговори. Целокупната политичка состава на Македонија, мислам дека станавме многу смешни. А гафот е еден вид хумор и мислам дека станавме многу смешни на тоа. Поле нема да влегувам во детали поради тоа што е естраден магазин. И уште еден гаф има, тоа не можам да него споменам. Според мене е најголемиот гаф што прочитав дека представничка на Македонија која што представуваше Евровизија пред 2-3 години, дека повторно не сакала, но инсистирале таа да биде представничка, тоа е по мене еден од сериозните гафови кои што ќе ги обележи оваа 2015 година. Модната утка на една и единствена Мелита Ракичевиќ. По мене, она што треба да се запали, и оно што не треба да постои, со цела почит према девојчето, господјата, господица, што и да е, тоа е бутикот на Мелита Ракичевиќ кој што продава гардероба кој што треба да се запали. Мелита, рецимо, е жена која што дефинитивно е изгубен моден случај. Она не знае каде припаѓа. Она на себе милиарда фейк парчиња. Јас би препорачал боли да купи, доколку сака да би носи брендирен гардероб, нека купи едно право, вистинско парче, кое што ќе биде оригинално, него да седи на себе да има милиарда крпи кои што немаат ни о од оригинал. Директно до адреса на Мелита испорачува. Еве јавно да ја кажам на Мелита. Доколку ја е потребен човек кој што може да каже што е оригинал, а што не, управо го гледа на телевизија. За естрадата една народна изрека. Низ Србија не игра, низ Босна немај да пееш, а низ Македонија нема ни да играш, ни да пееш. Каде е тоа сега? Кога веќе свртевме естрада, критиките не изостанаа. Ние немаме реална музичка звезда. Ете, ке ги одвојам Каролина, секојаш ја одвојам, поради тоа што сметам дека е на висина на својата задача. Ке го одвојам Влада Јаневски. Па колку и да ја имам некаков личен проблем со Калиопи, ете и она си го држала своето ниво како тако со години. Колку и да мене лично ми е симпатично, али сега зборувам објективно. Тамара се оваа година се издвои од останатите и други ве се шуткаат, како шутрачиња и скачаат, пеат, нешто као прават и така. Со скандали сме слаби, но имаше еден што ја одбележа 2015-та година и се вика Дунавка Трифуновска, Македонија! Ја таа Дунавка не ја ни знам која е, само знам дека прочитав дека сите и се фрлија нешто таа Дунавка, зашто се скарала со Игор Джамбазов, кога сите ке се нафрлат на некого, ја имам таа потреба да го да ја одбранам таа Дунавка. Поради тоа што сите се застана во генерална одбрана на Игор Джамбазов, као да е светеца, не као да е актер и не знам што да е. Ја се ежам, мене дојде нагон на повраќање на тоа чопоративно спојување на неколку другарчиња естрадни, па да се фрлат во одбрана на другите. Скандалот со Дунавка, Боки го поврза со неговиот токму поради тие, како што вели тој, чопоративни здружувања. Кога како гостин во емисија кај Саше Политико, демонстративно замина, поради директни навреди до него. Се сеќавам на уште еден пример, кога го Игор Джамбазов имаше некаков исто препукување со Саше Политико, тој му посакал смрт и одеднаш почнаа да се ривнуваат сите, да,
odbranan Igor Džambazov, kao Igor Džambazov da je mutav, pa ne može da se odbrani. Togaš im postavi prašanje preko svoj oficijalan Facebook profil, kada befte site vije, koga jaz bef lično atakovan od toj Saša Politiko i koga vo emisije mi reči da ga sam kreten, debil i ne znam što. E togaš site se smeja. Тога штите се смена, си тим беше интересно тоа што мене било кажал Саша Политико. Овај, а кога стануваше збор за Джамел, повторно колективно се собира да го... Тоа е лицемерие. Тоа е еден одраз на времето во кое живееме. Се некако се поврзува со името на Игор Джамбазов. Боки се уште еден пример дека во некои ситуации поразот треба да се прифати и достојно да се носиш со тоа што си. Кога јас, во 2012 година, најавив свој втор концерт во Борис Трајковски и кога, недела дена пред концертов, имав продадено околу 1600 карти, јас реков, стоп, јас концертот го откажувам, во сообщението зошто го откажувам, реков, немам доволно продадени билети, се повлекувам од естрада. Јас сум имал доблест, тоа да го кажам без да измислувам болести, без да кажувам дека сум ме фатило слепо црево, сум добила аритмија или ми се повраќало дента, или па техниката е на граница во Јужна Америка, премеѓу да стигне у Скопје. Лицемерната приказна продолжува. Му посакам на Джамбазов добро здравје, поради тоа што прочитав дека поради здравствена состојба го откажал концертот. Повторно не се огласи Игор Джамбазов, него овој... Па не знам дали е тоа близок круг на пријатели, поради тоа што не можам тие да ги наречам пријатели, поради тоа што они јавно се пљука, па се сака, па се неќа, па се пишува по книги, па не се пишува по книги, па сега повторно се сака. Мене тоа повеќе ми личи на една нездрава мало бројна организација на луѓе, него пријателски однос. Прочитав дека не, бил, не се огласио, него се огласио неговите пријатели, дека морал хитно во болница, и дека концертот ќе го прави на 14 февруари. Се не знам дали неговите пријатели се јасновидци, па знаат дека до 14 февруари ќе биде во добра здравствена состојба, или тоа како они предпоставуваат дека ќе биде во добра здравствена состојба, но вредјањето на интелигенцијата на народот се случува многу често во последно време, што од политичари, што од социјални примери, што од естрадни примери, па така и овој, ова Игор Джамбазов, повторно кажувам, ќе му посакам добро здравје, но е вредење интелигенција и немање доволно храброст да се каже дека јас повеќе немам таков капацитет, се извинувам, сакам да бидам легенда Игор Джамбазов, а не да се глупирам по сајмишта. Искрените коментари знаат да повредат, но ако си јавна личност, треба да знаеш како да се носиш со тоа. Не секогаш можеш да му се допаднеш секому. Затоа и тој е Боки 13-ка. Јавна личност која знае кога, каде и како да се појави, да искоментира, да демантира, да критикува. Еден од ретките кој има депилиран јазик за македонската естрадна сцена.